Првата истрага која денеска се отвара, а која се води под името Моќник, е поради основано сомнение дека под влијание на во тој период исклучително моќен пратеник во Република Македонија, багателно се распродава имотот на државата и општински имот на негови блиски луѓе преку преземање на измамнички действија спрема советници од една општина. Наведеното продолжило со преземање на понатамошни криминални действија од страна на осомничениот пратеник и негови извршители, послушници, во еден државен орган, за да се одмазди на луѓето за кои што смета дека му се мешаат во неговите интереси и во интересите на неговото поблиско семејство. Со што постои основано сомнение дека се сторени кривични дела измама, од член 247 од Кривишниот законник, и злоупотреба на службената положба и овластување од член 353 од Кривишниот законник. Оваа истрага е отворена против 13 лица. Имено, постои основано сомнение дека во текот на 2011 година, второосомничениот, кој е инаку татко на првоосомничениот пратеник, и третоосомничениот, тогашен градоначалник на Општина Македонски Брод, со умисла потикнати од првоосомничениот пратеник, ги довеле во заблуда советниците од Советот на Општина Македонски Брод со лажно прикажување и со прикривање на факти и ги навеле истите да изгласаат одлука за отуѓување на задружниот дом со дворно место во село Ижишта, Општина Македонски Брод. Благодарение на ваквата одлука на Советот, кој гласал во абсолютна заблуда за предметот на продажбата и за правниот статус на истиот, по спроведената противправна постапка за продажба и по продажбата на имотот, нанесена е значителна штета на имотот на Република Македонија во вредност од 1.795.800 денари, а за продажбата на земјиштето нанесена е значителна штета на Општина Македонски Брод во вредност од 1.176.000 денари или вкупно нанесена е значителна штета во износ од околу 50.000 евра. Имено, на ден на 27. октомври 2011 година, второосомничениот писмено се обратил до Советот на Општина Македонски Брод со барање да Советот донесе одлука за продажба на задружниот дом во село Ижиште и лажно во барањето прикажал, односно навел, дека истиот веќе го користи тој простор, собственост на Општината и сака да отвори собствен бизнис. Веднаш, следниот ден, била закажана седница на Советот на Општина Македонски Брод, на која се разгледувала ваквото барање и градоначалникот на Општината лажно презентирал дека се работи за објект кој што на барателот му бил даден на користење на 30 години од предходниот Совет, па за да може да отвори собствен бизнес, односно да направи вложување во објектот, побарал да Советот донесе одлука да му се продаде објектот на второосомничениот преку јавна лицитација. Ова го презел и покрај фактот што и тој, и прво и второ осомничениот, знаеле дека всушност предмет на продажба не бил објект кој што го користи второ осомничениот, туку тоа е зграда во која била сместена администрацијата и градоначалникот на Општина Пласница, како и две местни канцеларии од Управата за водење на матични книги, кој објект патем не ни бил впишан во собственост на Македонски Брод, туку собственичкото право било запишано на име на Република Македонија. После ова, советниците донеле одлука за продажба, иако според нивните искази, прибрани во текот на оваа постапка, истите воопшто не знаеле дека со ваквата одлука всушност одобруваат продажба на општинската зграда во која била сместена Општина Пласница. Потоа, според доказите, постои основано сомнение дека градоначалникот со умисла поттикнат од првоосомничениот пратеник, намерно не ги извршил своите службени должности, кој бил должен да ги изврши, и не го објавил огласот за продажба во службен вестник, со што ја ограничил конкуренцијата за јавното наддавање, па како наддавач се пријавил само второосомничениот, кој единствено знаел за денот на јавното наддавање
и го купил објектот во собственост на Република Македонија за цена од 1.795.800 денари, што е 670 денари повеќе од почетно определената цена за наддавањето. Парите ги уплатил на сметка на Општина Македонски Брод, со што второосомничениот нели исклучиле договор за купопродажба, заверен на нотар, што представува директна штета на Република Македонија како собственик на објектот. А подоцна успеал во катастар да го запише овој објект на негово име како техничка исправка, иако немал основа за тоа. Воедно, со анекс го купили земјиштето по цена од 100 денари по метар квадратен во постапка без јавно наддавање, иако со актите на Обштината, ценовник, според кој од одделението за одношување се вршило утврдување на пазарна вредност на градежно земјиште за тој регион, била предвидена цена од 400 денари по метар квадратен, со што второосомничениот платил 300 денари помалку од пазарната по метар квадратен. Откако градоначалникот на Обштина Пласница дознал дека објектот во кој што е сместена администрацијата и неговиот кабинет е продаден на второосомничениот, телефонски контактирал со неговиот син, првоосомничениот, и побарал истиот да влијае да се ревидира таа работа, а воедно побарал и од владата на Република Македонија да ја испита продажбата. По ова, од страна на владата е формирана комисија, која по спроведената постапка утврдила незаконитост на наведената продажба од повеќе аспекти и го задолжила градоначалникот да со тужба бара поништување на овие правни работи, меѓутоа истиот не постапил по ваквото задолжение. Сепак, ваквата постапка на градоначалникот на Општина Пласница кај првоосомничениот пратеник предизвикало чувство на гнев, чувство дека треба да ја искористи својата политичка моќ за да му се одмази на Исмаил Јаоски за неговите интервенции, односно реакции во врска со продажбата, па првоосомничениот, користејќи ја својата реална моќ надвор од своите овластувања во име на председател на Комисијата за надворешна политика, поднесувал барања за секаков вид на инспекцијски политички контроли на правното лице Пуцко Петрол. Воедно, сметајќи дека еден судија од Основен суд Кичево му е близок на Исмаил Јаоски и го штити, постои основано сомнение дека организирал и го поттикнал четврто осомничениот, председател на Комисијата за лустрација, односно за утврдување на факти, да изврши незаконита лустрација над судијата за да му престане судиската функција. Истото е прифатено од страна на четвртоосомничениот и заедно со останатите осомничени, членови на Комисијата за утврдување на фактите, како службени лица, постапувајќи во рамките на своите службени овластувања, со умисла, иако знаеле дека не се исполнети условите предвидени во член 4 и член 18 од Законот за определување на услов за ограничување на вршење на јавна функција, пристап на документи и објавување на соработката со органите на државната безбедност, донеле нарачана одлука за лустрација на оштетениот Драги Билевски. Како резултат на ова одлука, со одлука на Судскиот совет на Република Македонија, оштетениот Драги Билевски најпрвин бил времено оддалечен од вршење на судиската функција, а потоа со одлука на истиот орган е утврден и престанок на вршење на судиската функција на овој оштетен, со што потешко му ги повредиле неговите права.